Министерот за информатичко општество Манчевски ке расчистувал со административците вработени за време на претходната власт. Откако под притисок на јавноста за скандалот со бројните вработувања на блиски роднини на актуелни функционери, беа поднесени и првите уставки, власта сега најавува нови списоци со имиња кои ке ги чешла антикорупцијска. Од работа да се повлечели и вработените од власта. Ургентно е да веднаш се повлечат. Тоа е ургентно. И тие од власта, но и тие од опозицијата. Значи сите да се повлечат. А она што ние го правиме системски и веќе го презентиравме, да некаде го најавивме законот за висока раководна служба и ги го менуваме начинот на кој што виднина ќе се бираат луѓето на одредена позиција. Како што веќе кажав, ги повикуваме сите и од власта и од опозицијата, нагласувам и многу илјадници од опозицијата да се повлечат. Сите податоци и за едните и за другите ќе ги доставиме до Државна комисија за спречување на корупција. Додека едни даваат оставки, други се вработуваат. За сега, функционерите на ДУИ остануваат имуни на сите притисоци од јавноста за вработувањата на роднините во администрација. Министерот Бектешин не гледа потреба да се објаснува со граѓаните, а уште помалку чувствува одговорност за тоа што си ја вработил сестрата во МЕПСО, а пред известно време обезбедил место во Елеми за близок роднина на неговата сопруга. Како што не сум имал влијание при незиното вработување во МЕПСО, јас не би требало да имам влијание и да побарам од мојата сестра да се повлече или да не се повлече. Тоа ќе биде незина одлука. Ако вие очекувате дека јас би се мешал во одлуките на моите роднини за што сакат да работат или во која насока сакат да го продолжат нивниот живот, јас верувам дека тоа е погрешна насока. Од неудамна Елеме е засилена со вработувањето на синот на заманик генсекот на Влада Хани, на листата на електранија и сестрата на министрот за култура Асаф Адеми и керката на собранискиот спикер Бесија Џафери. Првиот човек на Државна Елем, кој и натаму останува најатрактивна за вработување на роднините на функционерите, си обезбедил и место за својата сопруга, Александра Миновска, која до октомври лани е шефица на кабинет на директорката на Централен регистар. Антикорупцијска минатата недела под лупа стави 18 имиња на блиски роднини на функционери и ки испитува дали постои непотизам при нивното вработување. Оттаму за Алфа вела дека испратени се барања за добивање на документите на 18-те. По скандалот со вработувањето, но се уште немаат одговор. За следната недела планирана е нова седница, но не се исклучува можноста да бидат отворени нови случаи за бројните вработување на блиски на актуелните функционери. Председателката Ивановска во емисија на Алфа веќе посочи дека оставките на делот ново вработените нема да ги затворат отворените истраги за нивното вработување. Децидна е дека во земјава постои систем на непотизам кој мора да се искорени.